концерт Queen Symphony Show, на кој ќе настапи познатиот Queen Real Tribute Band од Србија, заедно со оркестарот на Македонската филхармонија и хорот на Македонската опера и балет. Ќе се одржи вечерва во 21 часот во Градскиот парк во Скопје. Градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов на пресконференција рече дека во соработка со Младинскиот културен центар и Македонската филхармонија продолжуваат со атрактивни содржини кои ќе ја збогатат летната културна понуда во градот. Посочи дека познатиот бенд на бината што ќе биде поставен на предшколка со оркестарот на Македонската филхармонија и со хорот на МОП ќе ги изведат најголемите хитови на една од највлијателните рок групи на сите времиња, Queen. Queen Real Tribute ќе настапи во состав Иван Ристановиќ вокал, Ненад Бојковиќ гитара, Иван Дерфи бас и Радош Чапин тапани. Бендот во Бразил одржал повеќе од 70 концерти, а досега настапил и во Португалија, Франција, Чешка, Швајцарија, Австрија, Бугарија, Романија, Словенија, Албанија и Хрватска. Фронтменот носи идентични костими какви што носеше легендарниот Фреди Меркјури, додека гитаристот користи модел на гитара како Брайан Меј. The Show Must Go On, We Will Rock You, Bohemian Rhapsody, I Want to Break Free и We Are the Champions се само некои од мега хитовите на легендарната група Queen, кои ќе може да се слушнат во Градскиот парк, заедно со оркестарот и хорот со кој ќе диригира Милош Јовановиќ, кој воедно е и автор на аранжманите.